Добро вечер, Сокот. Кичево Охрид, патот кој влезе во легендите. Споро се гради, но урива рокови. Првиот план бил лош, неспособност, планина која се спушта на неколку исти места. Гнев на граѓаните што немаат пат кој се плаќа со нивни пари. Во код снимките од свлечиштата на патот Кичево Охрид. Дали надлежните се правдаат за неизградениот пат или вистински проблеми допатувале со кинезите на почетокот на проектот со претходната влада. Колку пари се дадени? Што е добиено? Дали легендарниот пат повторно ќе добие нов рок? Зошто не се пушта она што може денес да се користи за сообраќај? Останете со Код. Емилија Мисирлиевски се обиде да стаса од Кичево до Охрид, да мине барем дел од трасата. Автопат нема, напредокот е мал, возењето е ризично и нехумано. Машини и работници има, но асфалт не. Со еден збор, ќорсокак. Долга е листата на сите оние кои во изминатата деценија даваа силни ветувања за изградбата на 57 километри од автопатот Охрид-Кичево. Почна да се гради во 2013-та и првичните проекции беа дека ќе биде готов за 3 до 4 години. За 10 години се сменија 6 влади и 5 премиери. За овој контроверзен проект почна и му се стави крај на судски процес за корупција и злоупотреба на поранешни функционери, но никако да завршат градежните работи. На трасата сега се бројат нови свлечишта кои ги однесоа и оптимистичките најави дадени само пред неколку месеци, дека по автопатот ќе се вози до крајот на годината кога истекува рокот за изградба. Деновиве се навршуваат 10 години откако државата го потпиша договорот со Синохидро. Вечниот автопат, наместо во завршница, влезе во ќорсокак. Ќе се даде ли уште една шанса на кинеската компанија или ќе се бара нов изведувач? На терен состојбата е незначително поместена, ако најголемиот туристички центар Охрид сообраќајот е во хаос и се патува ризично. Освен пари, оваа делница чини и човечки животи. Овде се случија голем број сообраќајни несреќи со повредени и жртви. Овој пат, кој истовремено и градилиште и фреквентна делница, посебно е тешко да се минува во ноќните часови, кога возачите не можат да прават проценки на сите опасности. Оние кои учествуваат во изградбата мора да ја имаат безбедноста на прво место, затоа што веќе е нехумано да се вози по овој пат, вели Љупчо Милковски, аналитичар за безбедносни појави. Знаете колку човекот се осеќа не само несигурен, него и понижен. Зошто да удирам на секои 2 метра во дупка, во банкина или како лево десно да се значи доаѓа до таа сепак една, затоа го спомнав тој културолошки аспект и хуман и до таа човечка хумана овај димензија. Иако на почетокот на изградбата беше најавена како најголема инфраструктурна инвестиција која ќе го поттикне развојот на економијата и туризмот во Охридскиот регион, оваа делница ги одвраќа и туристите. Кој што доаѓа за туризам, за уживање и така натаму, ако доаѓа со возило, неговиот прв збор е во комуникациите што ги имаме дека слушајте, се е убаво, ама јас не знам дали повторно би дошол по ваков пат и небезбеден, несигурен,
а и временски. За да дојдете вие од Кичево до Охрид и па веќе и до Скопје, на вистина е временски веќе е ограничувачки фактор. Онаму каде треба да минува трасата се уште има објекти кои не се отстранети и се синоним за лошо спроведената експроприација за која се уште се водат судски спорови, што покрај останатите проблеми дополнително ја оптоварија градбата. Неспорно е и дека има делници низ комплициран и тежок терен, а на автопатот се градат голем број виадукти, надпатници, подпатници, подпорни ѕидови, тунели, пристапни патишта. Изведувачите се жалат на недостиг на проектна документација, проблеми со косините, лизгање на земјиштето. Но Милковски вели дека не може и не смее да има оправдување за ниту еден проблем, ниту за свлечиштата кои се очекувана појава при изградба на патишта. И досега, при изградбата на патишта, стручњаците кои што се од инженерскиот дел, од проектантските делови, оние кои изработуваат и требало да изработат студии пред да се гради патот, тие мора да ги пронајдат и да ги предвидат свлечиштата. Дека како нема решение, а и да има свлечишта, решение има. Работниците со кои разговаравме на трасата велат дека бавно оди решавањето на проблемите со кои се соочуваат на терен. Деновиве, под притисок на јавноста, забележуваат поголема раздвиженост, но никој не се осмелува да прогнозира кога овие 57 километри од Охрид до Кичево ќе се возат по модерен и безбеден автопат. Во код интервју на Миомир Серафиновиќ со директорот на јавното предпријатие за државни патишта Еју Простеми. А ексклузивно ви ги откриваме и снимките од новите свлечишта. Денеска во Кот имаме интервју со директорот на јавното предпријатие за државни патишта Еју Простеми. Него ќе го прашаме за информациите дека има нови свлечишта на патот Охрид-Кичево. Прво ви благодарам што најдовте време да ги информирам и сите граѓани што се случува точно на автопатот Кичево-Охрид. Прво, треба да кажем дека овој е типичен пример како не треба да се влезе на изградба на еден автопат каде што имаме лош проект. И кога влегуваш на еден недобар проект, меѓувреме ти излегуваат и нови проблеми, каде што ние сме должни тие меѓувреме да ги надминеме сите тие проблеми. Ова е типичен проблем каде што го имаме ова слечиште кај Кнежино, каде што беше еднаш проектирано, се појавија слечишта, по втор пат 2018 беше исто така проектирано и изградена и се појави уште еднаш ова слечиште што го гледаме ние сите тука. Ова е снимката од дрон, каде што се гледат на кој начин и како и се појави ова слечиште. Што значи сега ние поново треба да најдеме техничко решение за стабилизирање на ова косина, бидејќи ова се работи и за безбедноста на сите учесници после на сообраќајот на автопатот Кичево. Што е ова? Значи, овој канал беше изграден кога почна да се изгради ова косина, која е висока околу 60 метри, и кога се појави слечиштето, одма се раствори целиот овој канал. Што треба сега ново техничко решение за стабилизирање на ова косина. Затоа ние ги гледаме сите можности како јавно предпријатие за државни патишта да ангажираме еден експерт кој ќе ни достави техничко решение за стабилизирање на овие косини, бидејќи без да ги стабилизираме сите овие слечишта што се појавија по втор пат сега, не можеме ние да го завршиме на овој дел и автопатот. Меѓутоа, од она што го слушавме беше дека ќе мора да се раскине договорот со Синохидра. Или тоа за сега не доаѓа во предвид, бидејќи знаете остануваат уште помалку 2 месеци до крајниот рок. Значи ќе треба или да се прави нов закон или што ќе се прави? Ние кога зборуваме дека крајниот рок за завршување на овој проект е 31.12.2023 година.
Ние не зборуваме за раскинување на договор, него зборуваме за продолжување на договорот. Ние како јавно предпријатие за државни патишта треба да ги разгледаме прво да имаме техничко решение за стабилизирање на сите овие косини и слечишта. После ангажиравме и ФИДИК експерт кој ќе направи целосна анализа на договорот за сите последици на незавршување на договорот и ќе направиме една информација каде што после владата, тоест и собранието, ќе одлучиме како после 31.12. ќе продолжиме со овој проект. Да, а ова сега што го гледаме, истото е тоа? Истото, значи имаме 11 вакви слечишта, каде што можете да ги гледате на кој начин овие пукнатини се кога одиш тамо по се во ширина од 1 метар или 2 метра, каде што треба сериозна анализа и сериозна техничка документација за стабилизирање на сите овие косини. Само да прашам, ова се истите такви? Да, истите пукнатини што се појавила од 1 метар? Од птичја перспектива, кога се гледа... Ама се над над каналот. И што треба цела ова косина да се стабилизира, за да бидеме ние безбедни доле во автопатот, бидејќи доле е трасата на автопатот. Има други на други места? Ете тука, ова е втора косина, каде што исто така беше, ако се гледа, можеме да направиме една анализа, ова е завршена косина, исто беше и ова завршена косина со правни линии, ама бидејќи се појави слечиштето и гледаш како се гледат сите овие пукнатини и како се гледа и од каналот горе, што беше, гледаш дека овде нема канал веќе. Значи ние сите мислевме дека проблеми ќе бидат мостовите и сите тие. Значи можам да ви информирам вас, но истовремено граѓаните, дека со мостовите веќе сме завршени, веќе мостовите се завршени, но ги имаме овие големи проблеми каде што ние треба да најдеме техничко решение за целосно стабилизирање на сите овие косини. Ова се свлечишта кои се појавиле на косини за кои било предвидено дека претходно ќе се појават свлечишта. При обработувањето на првобитно тврдените свлечишта, сега повторно се појавуваат на истите места, само повисоко во планината. Овие свлечишта можам да ви кажам дека се повторуваат по втор пат или трет пат, бидејќи со првиот основен договор беше констатирано дека не се проектирани како што треба косините. Затоа ни требаше во 2018 поново да се проектират за стабилизација на овие косини. После проектот и после урбанистичкиот проект, ние влеговме во експроприација. Веќе вршивме експроприација до овие граници, каде што беа предвидени косините. Сега пак се јави на тие по втор пат овие слечишта, што значи дека поново треба да го проектираме и според техничката документација за стабилизирање на овие косини, можеби по трет пат ќе треба да влеземе на експроприација. Тоа треба да го чекаме, да ни кажуваат експертите, по потоа да одлучиме на кој начин и како ќе ги стабилизираме овие косини. Код во оваа емисија и за проблемите со спората експроприација и зошто се уште не се пуштаат готовите делници на автопатот. Пред 6 години се смени власта. Презеде СДСМ од ВМРО ДПМН, а остана дури од кинеската фирма Синохидро. Код тогаш го доби овој приказ на автопатската делница од птичја перспектива. Годините помина. Официјалниот договор доби 5 анекси. Граѓаните не добија автопат, а 2 месеци пред рокот почна дебатата дека повторно има проблеми. Код во ова истражување открива што е направено и како. При градењето на патот утврдено е дека при планирањето не е предвиден одговорот природата. Па така, кога е планиран, вцртувана била само линијата на патот и најблиската околина низ планинскиот предел, односно меѓу повисоките делови на релјефот. Само за тоа земјиште се вршела експроприација, со градежните работи почнало појавување на свлечишта. Се прави нов план за да се осигура планинскиот предел. За тоа повторно се прави експроприација на земјиште кое се засилува за да не падне.
кога веќе биле направени. На истите свлечишта 11 од вкупно 67 проблематични точки се појавуваат нови проблеми. Се гледаат на видеото од дронот. Засеците се широки над метар, а може да се види дека од водниот канал за собирање на водата, која ќе се спушта од планината по Врнежи, веќе е жртва на новите свлечишта. Природата не се дава. Снимките се од јули. Сега допрва ќе се бара ново решение како да се скроти природата, па потоа ќе се утврдува дали ќе требаат уште пари, во милиони евра. Дали ќе треба да има нова експроприација на земјиште за да се обезбеди патот со нови потпорни ѕидови и решенија. Новите потенцијални експроприации се нов проблем, но има пропусти во брзината на вршење на експроприацијата поради што биле отежнати работите. Првично имаше проблеми со време траењето на судските постапки отворани по експроприации, но крајот на рокот за изградба открива и други пропусти. Например, прелезот во Охрид, кај Подмоле. Дури сега е откриена куќа низ чиј двор треба да помине крак од патиштата предвидени со проектот. Експроприацијата штотуку започнала на ова земјиште, на 3 месеци пред крајниот рок за завршување на проектот. Сите експроприации требало да завршат порано за да се овозможи непречена градежна работа. До крај на 2021 требало да заврши изместување на сите инфраструктурни комунални објекти кои постоеле пред да почне изградбата. Станува збор за канализации и водоводи на села кои се наоѓаат во близина на трасата, но и тоа не било завршено на време. Последното изместување на канализацијската мрежа од селата Горенце и Оровник со должина од 4,5 км била завршена пред неколку денови. Дополнително, слични вакви изместувања, уште 4 се завршени минатиот месец. Сите тие се наоѓале на трасите на помошните пристапни патишта, кои треба да се вклучуваат на автопатот и кои воопшто не биле планирани во првичниот проект. Но за доцнетото изместување на овие цевки предизвикало и задоцнување во градежните работи на пристапните патишта, кои по анексот сега се составен дел на целиот проект. Трасата има два дела: рамничарски пред Охрид и планински по Кичево. Рамничарскиот е полесен за градење и речиси финализиран. Уште во 2018 се предлагаше да биде пуштен за да се подобри сообраќајот кон туристичките центри и кон езерото. Никогаш тоа не е прифатено ниту реализирано. И сега постојат предлози слично решение да се направи и постои можност после тунелите до самиот Охрид патот да биде пуштен со ставање на привремена употреба на една лента. Тоа би изгледало вака. Од една страна би бил поставен БНС, првиот погруб асфалтен слој, пошто во таа лента би можело да се одвива сообраќај во двете насоки. Истовремено, подизведувачите би работеле на втората лента. Потоа следува ставање на вториот фин слој на асфалт, а паралелно би се мелнувало на една лента сообраќај, па потоа на другата. Директорот ЕУ Плюс Теми тврди дека проектот кој го изведува актуелната влада на СДСМ и ДУИ е заглавен поради првичниот проект кој бил лош и направен во време на владата на ВМРО ДПМН и ДУИ. Има грешки, но Рустеми не сака да оценува кој треба да биде одговорен. Ова е втор дел од интервјуто со директорот на јавното претпријатие за државни патишта господин Рустеми. Спомнавте експроприација претходно дека е завршена, меѓутоа според некои информации кои ги имаме и официјално од подизведувачите Илинден пред се во овој високиот дел, дека на некои места, на некои локации не е извршена навреме експроприација. Например, требало да се изврши 2021, а се извршува дури сега или еве дури есента се извршувала. Да, за да бидем јасен кога зборувам за експроприацијата. Јас реков дека во 2018 година имаше 67 инфраструктурни проекти за косини и 20 други проекти, инфраструктурни проекти за пристапни, паралелни патишта и за депони. И кога зборуваме за главната траса, јас ви тврдам дека главната траса целосно е експроприирана. Тоа значи дека има голем фронт за работа и изведувачот и подизведувачот имаат голем фронт за работа. Меѓутоа, сепак, нели крајниот рок е 31 декември оваа година, помалку од 2 месеци.
не е завршена експроприација или се уште е активна на некои делови кои се дел од проектот, не од автопатот, туку од делот на тие помошни пристапни патишта. Па јас на почеток реков дека овој е Зошто? Прашањето е зошто? Типичен пример како не треба да влеземе на реализација на еден лош проект. Бидејќи првиот, основниот проект беше толку лош, каде што не беа предвидени ни пристапни патишта, ни паралелни патишта, ни клучки, ни надпатници, ни подпатници, каде што требаше целосно да се проектира повтор пат. И сите тие проекти што требаше да се проектират, истовремено треба и сите процедури да ги запазиме. Ние мора да бидеме во вклоп на процедуралните норми, каде што треба и време и треба да се инволвират и многу институции во државата, каде што дават и мислење, каде што вршат и експроприација и вршат и проценка за целиот имот што се експроприира за овие објекти. Меѓутоа, до крај на рокот тоа не може да се заврши. Јас мислам дека ние работиме на тоа да се заврши. Не за експроприација, мислам за асфалтирање. Едно експроприација се заврши, друго да се направи пристапен пат. Кога зборуваме за асфалтирање, тие може да асфалтират секаде низ главната траса. Меѓутоа може да се асфалтира додека се слечиштата санират. На тие делови, значи кога зборуваме за автопат од 57 километри, тие на 43 километри можат слободно да го завршат автопатот. И дури да го завршат тој дел, ние ќе најдеме решение и да ги завршиме и да најдеме техничко решение и да ги стабилизираме овие косини. Може ли да се пушти, например, за граѓаните кои живеат во тој дел, некој дел од патот, бидејќи е завршен, особено во рамничарскиот дел, па може би нешто и во високиот дел. Дали може да се пушти за да го користат на некој начин, дали во една лента или... Секако дека ние можеме дел по дел да го пуштиме на употреба автопатот и со времен режим на сообраќајот. И ние, и јас го барав од нив, од изведувачите и од подизведувачите, заедно со инженерите што се одговорни од јавното предпријатие за државни патишта, сум побарал и од надзорот да врши притисоци што побрзо да ги завршиме некои делови од автопатот, каде што е целосно расчистено и експроприацијата и сите проблеми на главната траса. Ова сето што го кажувате личи на, да кажеме, оправдување ваше, бидејќи вие сте директор од 2020 година, значи последниве 3 години, во кои требало да се финишира тоа, значи наоѓате замерки за првичниот проект, односно за претходната влада во која, нели, вашата партија исто беше дел, потоа наоѓате оправдување во тоа што не ве сега ова последно изведувачот и подизведувачот не ве слушаат и во природата. Меѓутоа сепак има одговорност мора да има одговорност за некој. Сега, сакам да ви информирам и нешто друго. Сега, моментално, во јавното предпријатие за државни патишта имаме две ревизии. Првата ревизија е финансиската контрола како ревизија, а втората е ревизија за успешност на капиталните инвестиции што се во тек. Еден од што се врши ревизија и исто така и за овој проект Кичево Охрид. Јас како директор, од кога сум дојден тука, сум имал многу средби, на секоја втора недела сум имал средби за Кичево Охрид, бидејќи и на почеток го реков дека многу како пример треба да го земеме, како дека не треба никогаш да почнеме на реализација на еден лош проект. И тоа е овој проект. Ма никој почнал. Поентата е, сега тврдиме дека е лошо што почнал затоа што не ги завршил, ама нема одговорност. Сега јас не можем да зборувам за одговорностите. Ние сакаме на овој начин и според ревизијата и според ФИДИК експертот што веќе го ангажиравме преку надзорот и според експертот за стабилизирање на сите косини на Кичево Охрид, да дојдеме на една целокупната информација на кој начин и како можеме да го завршиме што побрзо и
кај се, бидејќи веќе дефектите се идентифицирани. Уред, ви благодарам. Ви благодарам и на вас. Се гледа крајот на рокот за изградба на автопатот Кичево-Охрид, но и по една деценија не се гледа крајот на изградбата. Премиерот Димитар Ковачевски се закани со раскинување на договорот со кинеската компанија Синохидро. Угоре високо, удоле длабоко. Ако владата го раскине договорот, ќе се потрошат години за избор на нови фирми, па тужби пред арбитражни судови, па уште време за изградба. Ако не го раскине, повторно ќе биде потребно уште време и уште пари за да се доврши. Анализата е на Срѓан Стојанчов. Ако некоја работа може да тргне наопаку, тогаш ќе тргне наопаку. Ако неколку работи може да тргнат наопаку, тогаш ќе тргнат наопаку и тоа по најлошиот можен редослед и во најлошо можно време. Марфиевиот закон можеби најдобро ги опишува проблемите во изградбата на вечниот автопат Кичево-Охрид. Никој не е толку крив за прстот да се впери само во него, но речиси сите што учествувале во проектот носат дел од одговорноста. На сето тоа се надоврза и лошиот и променлив терен и ковид пандемијата кои уште толку ја одложија изградбата. Политичарите ги брзале градежниците да довршат стар проект. Избрана е лоша траса за автопатот. Проектот имал грешки. Градежниот факултет го ревидирал тој проект подготвен без доволно теренски испитувања. Автопатот почнува да се гради додека земјиштето е во приватна сопственост. Нема дозвола за сечење на шумата на трасата. Нема депонии за одлагање на ископаната земја. Сопствениците на земјиштето почнуваат да тужат барајќи повеќе пари за својот имот. Постапките за дозволи за сеча од македонски шуми траат долго. На трасата има бандери, далноводи, водоводи, канализација. Нивното преместување се одвива бавно. Поради грешките се прави нов проект со клучки и пристапни патишта за нив, како и 30 км алтернативен пат, зашто автопатот фаќа дел од стариот магистрален пат. Потоа следуваат нови проблеми со експроприација, нови дозволи за сечење шума, нови дозволи за депонии, нови бандери и водоводи што треба да се преместат. Повторно се бараат дозволи од енергетски компании, од македонски шуми и од локалните власти. Автопатот се гради толку бавно затоа што се брзало, а чини толку скапо затоа што се штедело каде што не треба. Споменаа колегите експроприација. Така, значи пред да се излезе со градба мора да имате процес на претход. Не, ние веднаш го рипаме тој чекор, веднаш идеме во реализација, пошто немаме време. Што правиме? Основна грешка. Овие работи ќе не уназадат дупло, мислам тоа веќе го збореше повторно надзорот, ќе не уназадат дупло и временски и финансиски, затоа што не ги правиме тогаш кога треба да се направи. Проблемите со променливата почва дополнително го усложнуваат проектот. Тлото е понеквалитетно од проектираното, па косините треба да бидат поголеми. Тоа значи нови експроприации, нова сеча, нови депонии, нови дозволи. Професор Јосифовски анализира дека да се потрошеле повеќе пари на испитување на почвата пред да почне да се гради, ќе се заштеделе многу повеќе и пари и време. Премиерот Димитар Ковачевски се закани дека е можно раскинување на договорот со кинеската компанија Синохидро која го гради автопатот од 2014-та. Роковите неколку пати беа продолжувани, па сега автопатот треба да заврши до крајот на годинава. Подизведувачи се македонските компании Гранит и Илинд. Но иако премиерот го вперува прстот кон проектантите и изведувачите, ниту владата не си ја завршила својата работа. Се работеше на сегментни, парцијално и нередоследно, односно работа на должина од 200, 300, 500 метри, па на лева, па на десна страна, се на се не можеме да склопиме цели 1000 метри континуитет во работењето. Таквиот начин на работа доведе до значителни загуби на време и финансиски средства. Исто така, ова го доведува во прашање и квалитетот на изведените работи, особено асфалтерските работи, доколку нема поголема должина за асфалтирање во континуитет. И ден денес, на само 2 месеци до истекот на веќе продолжениот рок на градба, се уште постојат делови од траста каде нема пристап заради нерешено имотно-правни работи. Надзорот вели дека најкомплицираните делови од автопатот се завршени. Проблемите со свлечиштата ќе си продолжат и кога автопатот ќе се пушти во употреба. Имаме оставено доволно простор од аспект на безбедност на сообраќајот, но сите треба да очекуваме дека за вакви нестандардни големини на усеци
дека во иднина во целата тек на експлоатација на овој дел од трасата ќе имаме одредени слепување на материјалите и одредени потреби од интензивно секоја година вршење на одредени санации и одредени зајакнувања и одредени прочистување на трасата. Премиерот Димитар Ковачевски пред точно една година на трибина во Охрид посочи дека одговорноста е кај министерот Бочварски. Сега барат други виновници. И му реков, Благоја, лош ти одговорот. Одговорен патот да биде готов во јануари 2024 година си ти како министер за транспорт и врски. И затоа, Благоја, еве го тука, стани Благоја да те видат сите, дајте му подршка, затоа што јануари 2024 година по тој пат мора да се вози со автомобили од Кичево до Охрид. Градежни експерти со кои разговаравме велат дека раскинувањето на договорот во оваа фаза само ќе изгуби дополнително време и пари. На изјавата на Ковачевски гледаат како на ишкање на мувата од капата во пресрет на изборите. ИСАПот никако да се направи. За 50% скок на цената на автопатот Кичево-Охрид. 1 километар чини над 10 милиони евра. Целиот автопат речиси 600 милиони. Во анексите се кријат деталите, па така тунелот пресека од првичните 46 милиони достигнал сума од 121 милион евра. Дали цените се реални е дискутабилно, бидејќи немаше тендер, но Синохидро за други автопати на тендер понудила за 4 пати пониски цени од договорените во 4 очи. Марија Митевска има повеќе. Како автопатот Кичево-Охрид од првичните 411 милиони евра скокна на речиси 600 милиони? Одговорот се чини едноставен. Заради потребата од изведување на непредвидени и дополнителни градежни работи. Плюс 187 милиони евра преточени во анекс 3. А во деталите се кријат парите. Две ставки отскокнуваат. За тунелот пресека малку биле 46 милиони евра, па се обезбедиле плюс 75 милиони. Вредноста на тунелот скокнала за 254%. За ископ и санација на свлечиштата се издвоиле 69 милиони евра, а над 26 милиони евра се за патни јазли и алтернативен пат. Инвестицијата во овој момент е реализирано 483 милиони евра. Позитивната во целата работа е што во моментот имаме разлика во цени од 50 милиони евра во корист на државата. И сите напори во овој момент се сведуваат на тоа да до крајот на месецот се искористи првиот заем на овој објект. Во последниот анекс 5 од пред 2 години се крие темпото на трошење, но замазно да течат работите, сепак зависи од двете страни. Преостанатите 267 милиони 389.069 евра се реално остварливи доколку изведувачот направи добра организација на работите, а од страна на инвеститорот се овозможат услови за непречено одвивање на работите. Во просек за автопатот месечно требало да се трошат по 9 милиони евра, но споро оди изведбата, а кредитот е далеко од исплата. Само 9 рати се вратени. Колку точно, одговорниот не знае. Точно не ги знаем колку беше вкупната, но знаем дека до сега имаме исплатено околу 9 рати. Првата рата беше околу 10 милиони во 2019 година. Последната рата, што беше во јуни ова година, беше околу 16 милиони евра. Дали цените се реални? Не може да се знае, бидејќи тендер немаше. Синохидро на тендер за други автопати понуди 4 пати пониски цени, за разлика од договорите во 4 очи. За сомнежите за провизии од 155 милиони евра за автопатот Кичево-Охрид никој нема да одговара. Случајот траекторија запре со измените на кривичниот законник, а ќе запре ли работата на Синохидро. Тоа секако ќе чини уште многу пари и време. И на тие 57 километри
никако не им се гледа крајот. Охрид е убав, но никако да се стаса до него. Ви благодариме што и вечерва бевте со Кот. Се гледаме идната недела во исто време. Имајте пријатна вечер.